на ден 6 август, сабота, заради невремето кое го зафати Скопје и околината, председателот на Република Македонија и врховен командант на вооружените сили на Република Македонија Ѓорѓе Иванов издаде наредба за ставање на сите потребни капацитети на армијата на Република Македонија во справување со последиците од невремето. Началникот на Генералштаб на армијата на Република Македонија веднаш нареди ангажирање и присуство на припадниците на армијата во погодениот район. Од 22 часот на ден 6 август 2016 година, тимови на армијата за извлекување и пронаоѓање на евентуални жртви се присутни во регионот зафатен со поплавите. Тие и деновиве со службени кучиња трагачи го претражуваат погоденото подрачје. Веќе од наредниот ден се испратени неколку групи од 100 припадници на армијата на Република Македонија за остранување на наноси од живеалиштата на места каде беше најнеопходно. Во понатамошниот период, вклучувајќи припадници од сите команди и единици, армијата на Република Македонија го зголеми бројот на ангажирани припадници на АРМ до 580 од сите видови и служби. Два дена по несреќата, во функција е ставен тактичко-оперативниот центар на армијата, кој е воедно и координативен центар низ кој се координираат сите активности за ангажирање на потребните средства и персонал, согласно изразените барања од жителите, како и за координација со останатите инволвирани субјекти, ангажирани во санирањето на последиците од катастрофалната поплава. Трајче Данковски, помлад водник. Саботата вечер, времето беше екстремно лошо. По добиениот сигнал, единиците, односно тимовите, стигнаа на лице место за помагање, за евакуирање на луѓе повредени и за пребарување на терен. Тоа ни беше првенствено нашата задача. Во екстремни лоши услови работевме. Времето беше лошо, имаше голема вода, имаше многу кал, имаше дубра на секаде. Секакви работи имаше на улица. Така да, имаше работи кај што луѓе, односно кај што ги излекувавме од куќи, кај што ги излекувавме од спратови, буквално водата беше до половина. Ние сме спремни, односно ние сме обучени да се справиме во сите елементарни непогоди. Не ни представуваше проблем да ја помогнеме на луѓето. Можам да кажам една случка, тоа се случи во саботата вечер, каде што имаше многу вода, односно и врнеше. Така да еден човек од една куќа ни извика и ни повара помош. Ние бевме спремни, отидовме до кај него,
тогаш имало, ни кажа дека имало бебе. Тоа бебе беше завиткано во кеве, гледавме во најбрз можен рок да го излечеме тоа бебе, го ставивме во нашето возило и го однесовме на пунктон каде што беше за прифаќање на луѓе. Од страна на воената полиција, во содејство со МВР се регулира и се обраќаат во реонот на Стајковци со цел регулирање на движењето на механизацијата и моторните возила ангажирани во непречено упатување на помош каде е потребно и одстранување на последиците од поплавите. Согласување на кризната состојба во Скопскиот регион и одлуката на владата на Република Македонија за ангажирање на единиците на армијата на Република Македонија во справување со елементарната непогода, формирани се сили за задача и оперативен штаб во районот на село Стајковци. Прво и основно мобилни и обучени сили за пребарување и спасување. Инженериски сили со механизација. Сили за расчистување на теренот, воено-полициски сили, сили за дезинфекција и асанација на теренот, комбинирани логистички елементи за сервисна подршка на единиците и сили за командување и контрола. Патниците на армијата на Република Македонија од единиците на АБХО започнаа со дезинфекција по куќите и дворовите со цел превентивно делување во спречување на појава на заразни заболувања, при што до денес се дезинфекцирани со примарна дезинфекција преку 880 куќи во Стајковци и сите улици. Од моментот на формирањето на тактичко-оперативниот центар на армијата на Република Македонија се работи планирано и координирано согласно потребите во формираните сектори Стајковци, Ченто, Сингелич, Арачиново, Црешово, Смилковци, Булачани, Инџиково, Раштански пат. Слика од елементарната непогода беше страшна. Значи не очекувавме дека ќе има толку надоедена вода. Во текот на нашето движење секое возило кое е било довлечено од самата вода го проверувавме дали случајно има луѓе во него. Одевме од куќа до куќа, прашувавме дали се погодени, дали им е потребна помош. Тие што беа погодени ги излекувавме во камион за да ги извлечеме на безбедно. Првите контакти можевме да видиме дека има надеж кај нив, дека дојдени се од армијата. Дека се свесни што им се има случај. Свесни се и осеќат сигурност кога видоа дека луѓе од армијата се дојдени и дека им помагаат за да се извлечат од своите домови. Во моментот кога јас дојдов, водата беше секаде навлезена и нивото на водата беше високо. Значи беше сигурно повеќе од 1 метар водата. Специјалната единица, значи од полкот специјални операции се ангажирани од првиот ден и остана достојни на својата работа до односно се уште сме на терен. Неуморно на извршување на поставените задачи, припадниците на армијата на Република Македонија од рано наутро согласно направениот план во тактичкиот оперативен центар
ги расчистуваат наносите од подрумите и дворовите, испумпуваат вода од подрумите, вршат дезинфекција онаму каде се створени услови за тоа, додека нивните колеги од војната полиција овозможуваат непречено движење на механизацијата. Плански, според поделени сектори и најпотребен вид на ангажирање, во тактичкиот оперативен центар на АРМ во Стајковци се прифаќаат и се насочуваат сите волонтери на места каде таков вид на помош е потребна. Јас бев со првиот камион кој стигна тука во село Стајковци од армијата и имаше потреба луѓе кои требаше да се евакуират од село Стајковци до населбата Ченто. Ние на 2-3 наврати транспортиравме луѓе, исто така луѓе транспортиравме кои беа затечени во градот, а имаа потреба да се вратат назад во селото, кај своите семејства, да видат до кај се, што е работата со поплавите. Операцијата за отстранување на последиците од елементарната непогода се изведуваше во 5 сектори. Сектор број 1 е сектор од Стајковци, каде што и беше најпогодено од елементарната непогода. Сектор број 2 е сектор од Ченто Арачиново. Сектор број 3 се изведуваше северно од автопатот во реонот на селата Црешево, Раштански пат, Смилковци. Секторот број 4 во реонот на селото Инджиково и како дополнителен сектор, сектор број 5, тоа е реонот на Тетово, Шипковица. Меѓусебната координација со сите вклучени субјекти и организации помага за правилно и планско распоредување на потребниот вид на помош на однапред одредените локации и припадниците на КФОР со механизацијата во координација од припадниците на армијата на Република Македонија, од инженерискиот батальон вршат постојано расчистување и оспособување на главните и спорените улици за овозможување на непречен пристап до живеалиштата. Кире Чулевски, помлад водник во ренџерскиот батальон. Па така, првиот ден, значи, во куките влеговме, имаше многу нали, вода, многу кал, луѓето паничеа, вика, и почнавме со првен ги закупивме луѓето надвор, во возила ги закупивме надвор од домовите. Потоа имаше и зафатено многу предмети бела техника, тие ги вадевме надвор, па имаше многу вода, кал, пробувавме да извадиме првен водата, потоа вадевме и калта. И полека се средува домовите. Имаше многу работа. Дали луѓето, конкретно во домовите, во една урамнотежена смисла, соработуваа со вас спасителите? Нормално, да, ти соработуваа. Тие бараа помош, некоја помош бараа. И се што требаше, они помагаа заедно со нас. И колку да ги спасиме нив, да спасиме што може од предметите. Ама најбитно беше да спасиме човечки живот. Има ли огромни штети во домовите? Во домовите, во некој дом имаше комплетно штета, огромна, значи, премногу вода, значи премногу кал. Има некои и на ниски спрати што беа комплетно поплавени и на и со кал покриени со кал целите простори. Армијата на Република Македонија, благодарејќи на несебичниот и професионален ангажман на своите припадници, кои со љубов кон татковината, лојалност, одговорност и посветеност ги извршуваат поставените задачи, ја докажуваат својата цврстина во моментите кога тоа е најпотребно и кога тоа се бара од неа. Од самото почнување на кризата во Скопскиот регион со поплавата и во исто време кога се вклучи армијата на Република Македонија по добивањето на наредбата од страна на врховниот командант и началникот на генералштабот, отпочна со санирање на последиците. Во прво време тоа беше од страна на нашите тимови кои веќе во 10 часот, во 22 часот се најдоа на самото место и беа наменети за излекување и пронаоѓање на лица кои беа загрозени од таа водена стихија. Од
Самиот почеток од наредниот ден ние се вклучивме и со тимови кои беа наменети за расчистување на теренот и расчистување на живеалиштата каде што имаше нанесено најголема штета. Како одминуваше времето, ние вклучувавме припадници на армијата на Република Македонија од преку 600 припадници кои со текот на времето ги презема и останатите активности кои беа имаа за цел за доведување на состојбата во погодениот район од предпоплавата, односно добивање на услови кои би биле приближно еднакви на нормални за живење. Со наши тимови ние учествувавме во дезинфекција на погодените области, особено во Стајковци, каде што од страна на нашите единици на АБХО имавме дезинфецирано, извршено примерна аеросолна дезинфекција на преку 900 куќи. Со помош на машините на КФОР, кои беа понудени од страна на командантот на КФОР, на началникот на генералштабот, кој ја прифати таа помош, односно ангажирање во вкупно 8 дена, 18 нивни припадници и 8 инженерски машини, насочувани од страна на нашите припадници на местата на каде што тоа беше најпотребно, за отстранување на наносите во живеалиштата, беа исфрлени повеќе од 80.000 кубни метри на шут и останати материјали кои беа донесени од поплавата. Се уште сме на терен и се уште и во текот на вчерашниот ден, кога беше и прославата на, односно, кога беше обележувањето на денот на армијата на Република Македонија, нашите припадници работеа тука, заедно со припадниците кои се наоѓаа на обезбедување на јужната граница, вложувајќи го целиот свој потенцијал и максимално залагајќи се за доведување на состојбата во овие региони на потребно равниште, каде што би било возможно од страна на останатите институции по нивното вклучување да се доведе во една нормала. На ден 10 август пристигна и конвој со инженериски машини од КФОР, наменети за помош во настраданите подрачја. Механизацијата во координација со припадниците на АРМ активно се вклучи во расчистување на улиците од наносите од поплавата. Стотици незини припадници 24-тиот роден ден го одбележаа обезбедувајќи ја јужната граница, но и неуморно ангажирајќи се во справување со последиците предизвикани од поплавата во Скопскиот регион. Како никош до сега фреквенцијата медиумска околу АРМ во поново време не била со толкав интензитет. Што всушност се случува со армијата на тој план? Да, во право сте, во околу интересот на медиумите во Република Македонија за ситуацијава во погодените подрачја од поплавата, од самиот почеток предизвика огромен интерес. Таков интерес имаше и на почетокот на бегалската криза, но сега особено беше изразено од страна на националните медиуми, телевизиски куќи, кои веднаш по нашата интервенција, која морам да речам беше брза и организирана од самиот почеток, секојдневно имав јавувања, интерес од сите медиуми во Република Македонија за ситуацијата на терен и за ангажирањето на армијата на Република Македонија. Армијата на Република Македонија и незините припадници се спремни секогаш да излеземе во пресрет на граѓаните на Република Македонија онаму каде што од нас тоа се очекува. На дадената доверба ние секогаш возвраќаме со уште поголема пожртвуваност.